Со задоволство би сакала да најавиме дека од 8 до 12, до 12 октомври во киното Синеплекс ќе се случува првото издание на фестивалот Вардар филм прикажува македонски филмски класици, во чии рамки ќе бидат прикажани пет исклучително важни филмови кои во периодот од 1959 до 1991 година беа создадени под логото на Вардар филм и беа наградени со релевантни признанија. Во програмата на Министерството за култура се наоѓа проектот за реконструкција и санација на објектот кој го користи Вардар филм, со што се смета дека значително ќе се подобрат и условите за работа во иднина. Ја користам оваа прилика да информирам дека избрана е фирма веќе која што е започната со работа во однос на проектирање на целокупниот проект за реновирање и реконструкција на објектот. Во овие нецели две години склучивме договори неколку за прикажување на филмовите од Вардар филм на просторите на поранешна Југославија. Исто така ги поставивме и на платформата на еден од поголемите оператори и ќе бидат достапни на нивната нели платформа, тоа е она Video on Demand платформа. И некако се охрабривме од тоа дека имаме публика за овие филмови, бидејќи извештаите од операторите, например, од поранишните Југословенски републики, покажуваат дека овие филмови имаат добар рейтинг. Ова е некаков тест, некаква проба, да видиме дали овие филмови би имале гледаност во Македонија.